да се презентира собствената култура надвор од својата земја, да се почувствува мирисот на непознатата сцена, да се чуе аплаузот од публиката пред која прв пат се представувате, е предизвик за секој уметник. На ова патување, балетскиот ансамбл на македонската опера и балет имаше задача да ја представи приказната за вечната потрага по единството, недостижното и совршеното. Како македонската опера и балет, освен репертуарната политика и меѓународните односи се еден важен сегмент, не само за куќата, туку и за уметниците кои што творат и работат во неа. Ние се трудиме секако да организираме по неколку гостувања годишно. Соработката ја воспоставивме пред неколку месеци со Тиранската опера и балет и верувам дека и понатаму ќе продолжиме да функционираме и да имаме взаимна соработка од ваков тип. Минутната кореографска приказна на Игор Киров, базирана на музиката од гудачкиот квартет број 14 од Роберт Шуман, автентичната поетика на Сашо Димовски и костимографскиот колорит на Ношпал, беше одбран за презентација на македонската балетска уметност во Тирана. Црвината соба е последен проект на македонскиот балет, кој што беше на крајот на март месец. Значи, помина одлично, публиката ја сака представата и сметам дека е една симбиоза од класичното, значи класичната музика на Шуберт и современиот израз на движење на Игор Киров. Сметам дека е многу интересно и дека е многу интересен начин како можеме ние да се представиме и пред странската публика. И тука во Тирана, како театар, мислам, и балет кој што го негуваат современиот израз и модерниот балет, да видат што ние работиме, мислам, докаде е нашиот обсек и како можеме да и се представиме добро на публиката во Тирана. За Тирана вела дека е град кој може да ви го разубави денот. Тоа е град на контрасти, каде што модерниот живот се состанува со старата традиција. Главниот плоштад го носи името на гордоста на Албанија, Скендербег, обкружен со џамијата на Етембег од 1789 година, саат кулата од 1830 година, како и бројни колоритни административни згради, угостителски и уметнички објекти. Долгата и широка главна улица била изградена од страна на италијанците како символ на италијанскиот фашизам. Па веќе две години наназад интензивно со балетот гостуваме по светот и ја промовираме македонската балетска култура, така да кажам. Бевме во Рим, баш на денот на Кирил и Методи. Бевме во Виена и во Париз и секаде поминавме навистина убаво и беше прекрасно прифатено од страна на публиката. Сето ова така да продолжуваме и понатаму. Еве сега сме овдека во Тирана, Албанија. Секој театар си има своја политика на работење, секој е различен во смисол на организацијата или на самото гостување, кога го договараме, така да можеме да научиме некои позитивни работи, јас не велам не, но мислам дека и од нас може да научат доста, бидејќи сме на вистина така прецизни во работењето и
Навистина си ги извршуваме добро работите врските, но да, можеме да научиме секако. Наидуваме и на некои непредвидени моменти, кои што сепак колку и да планираш, ќе излезе нешто непредвидено, но тоа е нашата работа всушност. Главни културни уметнички институции во Тирана се Националниот театар, Националната опера и балет, Националната галерија, како и ансамблот за фолклорната музика и танци. Културните настани ги вклучуваат и бројните изведби на симфонискиот оркестар на албанската радиотелевизија, како и биеналето на Тирана джез фестивал. Најголемиот број од концертите се одржуваат во Националната опера и балет, формирана на 29 ноември 1953 година. Во ова маркантно здание, години наназад се одржуваат културни настани кои оставиле значен придонес во историјата на албанската култура и уметност. Користејќи го своето тело како инструмент за изразување, балетските играчи изложени се на континуирани и напорни вежби. По загревањето, кое трае околу 1 час, може да се започне сценската проба. Нормално на секој уметник му е драго да ги напушти границите од нашата држава и да се представи на една нова сцена. И сега имаме можност да се представиме во Тирана. Дури мислам дека и за прв пат македонскиот национален балет настапува на оваа сцена, така да навистина ни е драго што започнавме една убава соработка со албанскиот национален театар и македонската опера и балет за понатамошни турнеи и соработки кои што се доста значени за нас како една матична национална куќа. Бевме убаво изненадени пред се затоа што театарот е навистина убав, затоа што ги има сите работи кои што му се потребни на еден балетски уметник, значи убава сала за вежбање, нормално сцената е прекрасна, аудиториумот е прекрасен, значи тоа се тие едноставни работи кои што на нас не се доста битни, затоа што секогаш сакаме да се покажеме во едно најдобро издание. Заврши големиот дел од генералната проба, остана уште мали делови да се допробаат. Значи денес имавме прв контакт со сцената, со местото, со светлото, со музика. Релативно сме задоволни, бидејќи имавме една генерална проба, нашето го одработивме. Следува сега уште да дадеме представата. Сценографот Марија Ветероска, Црвената соба ја представува како интегрален дел на целата приказна, која се движи од надземното кон подземното. Сценската екипа напорно работеше во пренесувањето на бараните визуелни и звучни ефекти. Представа Црвена соба е малку покомплицирана од вообичаените, има премногу светлосни промени,
кои бараат малце повеќе време и трпение и работа. Очекувавме малце полесно да поминеме, меѓутоа излегува некои технички проблеми и со малце повеќе работа сепак успеавме да постигнеме она што го сакавме, значи нашата представа да ја префрлиме на оваа сцена. Иако не се на сцена, нивното ангажирање е од големо значење за комплетната слика на представата. Едни се грижат за костимите и обезбедуваат брзи костимски промени, а овие две дами задолжени се за изгледот на сите протагонисти во Црвената соба. Гостувањето на балетот е дел од соработката помеѓу двете институции, Македонската опера и балет и Националната опера и балет на Тирана, која се очекува да продолжи и следната година. Јако сам сретен да прво да сте дошли као гости. Многу сум среќен што македонските балетски уметници се гости во Националната опера и балет во Тирана. Представата Црвената соба беше одлична. Балетските солисти и ансамблот одговорија на задачата со високо професионално ниво, што говореше и аплаузот од публиката. Многу ми е драго што започнавме една убава соработка. Потпишавме и меморандум за меѓусебна повеќегодишна соработка. Со директорот на Македонската опера и балет, Игор Друловски, се договоривме Националната опера и балет да се представи со операта Риголето во рамките на мајските оперски вечери во 2017-та. Најверојатно ќе се представиме и со едно балетско современо дело од еден светски израелски кореограф.
Премиерата ја следеше и директорката на македонскиот балет Олга Панго и се надеваме дека истата возбуда ќе има можност да ја доживее и македонската публика. Настапот на балетските уметници беше поддржан и од Амбасадата на Република Македонија во Република Албанија. Прво честитки за целиот балетски ансамбл. Ова вечер ги потврдија само нивните високи уметнички вредности. Беше едно, навистина, високо големо доживување да се проследи тоа представа. И мислам дека вакви работи се потребни и малку повеќе и би требало да работиме повеќе на размена на културните програми меѓу Република Македонија и Република Албанија. А за тоа ги имаме сите предуслови. Ова беше само уште една потврда за нашите културни вредности и мислам дека и публиката во Тирана многу убаво ја прими представата. Аплаузот беше најголемата награда. Балетските уметници не ја сакаат камерата. Велат дека најдобро се изразуваат преку својата игра. Нивен заеднички став е дека успехот се базира на техничката издиференцираност и високиот професионализам. И како што вели Васили Чичијашвили, дека во играта никогаш не треба да си задоволен. Кога еднаш ја постигнуваш целта, веднаш треба да се постави нова. Тоа е единствениот начин за да се одржи нивото. Чест и задоволство ми е што имаме можност како македонски национален балет да учествуваме на сцената на националниот балет и опера во Тирана. И можам да кажам дека многу добро помина представата. Имавме добар аплауз, беше многу добро примена. И мислам дека ова за нас е еден чекор напред, едноставно за да продолжиме со соработката со Албанија. Јас секогаш гледам професионално нели да играм и да се однесувам на сцената, така и вечерва исто. Целата моја енергија ја дадов на сцена и мислам дека тоа го принесов на публиката, а тоа нели и го видовме на крајот аплаузот. Така што смртта за мене е една прекрасна улога во овој балет.
представивме прекрасно пред албанската публика. И со ова воедно ја затворивме и сезоната за 2016 година. Нашите играчи, мислам, беа во една извонредна форма и ја одиграа представата онака како што доликува, мислам, со темпото кое што беше и на премиерата. Публиката одлично ја прифати представата. Имаше громогласен аплауз, со браво. Сметам дека навистина допре тоа до нив и пораката која што има нели низ целата представа. Многу сум радосна за ова гостување и сметам дека нема да биде само ова едно единствено. Сметам дека соработката со балетот и операта во Тирана ќе бидат понатамошна по обострана соработка. Настапот на Александра Мијалкова, Василиј Чичијашвили, Мими Попалексова, Атанасовска, Бобан Ковачевски, Марија Кичевска, Шокаровска, како и останатите учесници, ја потврдија успешноста и постојаната подготвеност на македонските балетски уметници за освојување на нови балетски подиуми. И тука е крај. Неколку куфери, а во секој од нив по едно ново чувство, по едно ново искуство и сеќавање на една приказна, која ќе обстојува низ времето кое доаѓа како добра вест за идните генерации.